Респект. Благоја Николов од Виница досега дарувал 52 литри крв. Со своите 56 години тој досега крв има дарувано 150 пати, што во Виница го прави рекордер во крводарувањето. Прв пат дадех у гимназијата како средношколец на 18.4.78 година. И од тогај континуирано нон-стоп. А има давано и по пет пати. Три-четири години има по пет пати давано. Односот кон дарувањето крв и хуманоста со личен пример Николов ја пренел и на останатите членови од семејството. Ќерката има, и она има 20 пати, синот и он исто. Жената и она има, сега оваа година треба да земе за 75 пати. Шуровците и они имат комплет, на пример, ја, жената и шуровците, може и 500 пати да имаме. Благоја Николов е еден од триесетината винички крводарители кои крв имаат дарувано над 100 пати. Тоа е едно од најхуманите, најубавите работи, да се дава крв и да се спасе еден живот. Мотивација едноставно спасување на живот, па едноставно дружење. Продолжуваме понатаму, до сега ше 111 пати, па планираме додека можеме, ќе помагаме, после можеме ли? За најхуманите во општината, виничкиот градоначалник денес организираше прием. Виница заслужено го носи епитетот како најхуман град, не само во делот на крводарителството, туку и во други хумани акции. Вкупно крводарители во општина Виница има 4700 и оваа година се дарувани некаде околу 1600 крвни единици. Виница со години наназад е меѓу првите три општини на листата на најхумани во државата. Ова уште еднаш ја потврдува виничката широкоградост и подготвеност да се помогне, но и е најдиректен доказ дека за помош е потребно да се поседува само големо срце.